Добър ден! Не съм бекер, ако не ги поздравям. Ги поздравям представителите от МОН, директорите. Ако некога забравям, да ми простят. Веруйте ми, нема потреба. Меѓутоа, ема, возбуден сум, емоција и од колешките, колегата каже. Значи, не смееме да излегуваме од контекстот. Да, точно е. Меѓутоа, не сум јас, ако вистината не ја кажем. Ова не е илузија. Ова е мојот вистински живот, не само како ја, и учениците, и колегите. Не сакам да должам, ќе ви се представам. Јас сум Бекир Хусеинов, роден во село Конче, далечната 1966 година. 1.5. Ден на трудот. Да. Мојот татко работи во Штип. Тој е свештеник. Додека мојата мајка е во болница. Медицината не е развиена. Таа е болна. Болна е од кучешка тенија. Меѓутоа, 3 години морав без мајка. Ме чуваше мојата сестра. 5 деца сме. И мојот најстар брат, тој ми е повеќе од татко. Интересно сега ќе ви кажам, колеги и колешки. Драги мои колеги и колешки, јас знам, сите вие си ја сакате професијата. Навистина знам. Тоа го знам. Меѓутоа, да внимаваме како работиме, што работиме и како се однесуваме. Сега сум јас должен да ви кажам, кај мене има и стереотипи, и предрасуди. И ова да ви го кажам. Далечната 1995 година бев меѓу првите турци интегриран во проектот Активна настава, интерактивно учење. Пазите, првиот турчин од Источна Македонија. После се чудеа кој е, каква е таа настава. Ото потом. Не сакам да должам. Мајка ми дојде и татко ми вели: ајде во Штип ќе дојдете да живеете. Наполнив 7 години. Одам во Штип, во строгиот центар на градот. Да. Што да видиш од село, сега треба да се адаптираш во таква средина. Ова не случајно го кажувам. Бев инспириран, пребидејќи имам колеги, колешки, кои што може тешко да се интегрират во општеството. Не дека не знаат, него не им треба помош. Треба да ги фатеме за раце. И јас овде одам на училиште. Колегите и колешките добро ме познават од обуките. Бев, се извинувам. Значи, татко ми инсистираше да се вратам во Конче. И јас плакам. Зошто, тато? Зошто во Конче? Еве, јас живеам во Штип. Имам другари. Имам друштво. Не, сине вели. Ке мора да идеш малку во Конче. Да го учиш твојот јазик. Малку само. Прво, второ, трето, оделени учев на мајчиниот турски јазик. И сум горд на тоа. Велам, мојот татко колку бил паметен. И се враќам во трето, во Штип, во Крем, училишто Ванчо Праки. Знаат штипјаните. И што сега?
И влегуваме со татко ми, тој оѓа со фесот, убаво дотеран, секојаш вака кондурите му беа ганцани, мантил убав човек. Право кај директорот. Директоре, знаете, што е? Што е бе оđe господин Оđес? Цел град го знае. Да го запишеме детево. Тој учише до трето во конче, ама пак трето да биде. Пак трето да биде. Директорот, аман бе Оđe, како може така? Не може да биде пак трето. Добро, се реши како што се реши. Почнав, знаат колегите, кажав некој си ова од моето ова патишествие. Значи, овде, кога бев, влегувам во училницата и нели запознавање ова она. Стварно не сакам да должам, знам дека колегите некои сакат да пушат, па и веќе е време. И ајде сега имаме час, што имаме? Општество. Ајде Бекир. Па имаше сега, не се сеќавам точно детали што беше темата. Каже за ова, јас сам место кажа машки род, женски род. Сите така се смеат децата. Што бидна сега? Зошто би се смеат? Не ми беше јасно. Дека во турскиот јазик нема родови. Машки, женски, среден род нема. Добро. Мои драги колеги и колешки, следниот пат ја не смеав рачето да дигнам да одговорам. Не смеав. Дека пак ќе ми се смеат. Не прогрес, регрес. Готово. Точка. Тука е толку. Сега ќе ви кажам за социјалната правда. Исто во малото дичињата си играат и сега тешко е да, нели, во средината да се адаптираш, да те прифатат дичијава. Еј, кој е овој, шо е? Така, вака. Ме видео, века, смек сум вака. Одма белото циганче. И остана белото циганче. Тешко се вклопи во таа средина, јас не знам како. И верувајте ми, секоја вечер ќе легнам на мајка ми, мамо, утро 5 да ме разбудиш, рано, одморен, и јас бев палово дете. Фудбал, ова, она, рано са бајле, ќе станам во 5, ќе научам стихотворбата. И така натаму. Сега, овде, сакам да кажам, значи предрасуди, стереотипи и други фактори, тоа е нешто многу лошо. Ќе ме сватат и колегите и представниците на фундациите овде. Значи јас требаше да бидам најдобриот, па да дојдам до израз, да бидам, аз сум по природа таков, се таму во тоа мало бев лидер веќе. Значи директорски деца, инженери, ова. Како? Јас ќе одам за село, ќе дојдам. Што направивте бе фудбал? Игравте? Да, игравме. Што направивме? Изгубивме. Немаше го Беко. Веќе не сум белото циганче. Од Бекир, сега сум Беко. Да. Али, колеги и колешки, стварно е ова работа тешко. Овде е нова цена. Мада има многу големо искуство. Овде некои добро ме познават и некои ќе се смеат. Да, таков е Бекир. Со вас, ако не споделам, ако не ви ја кажам маката, нема да бидам мирен. А евде, фала му на Богу, овде ги имаме представиците, а јас верувам дека ова видео ќе допре до министеро, па и погоре. Го знам. Имам многу да зборувам. Стварно не сакам да ве овде
да се чека. Сакам да кажам дека во паралелката јас доваѓам, како што кажав, живеам во Штип, доваѓам од односно Централното училиште Страшо Пинџур Карминци. А работам во Подрачното училиште во село Прналија, 1150 надморска висина. Отом потом. Не сакам да кажувам како 90 и некои години како е било, како се тоа е баук, тоа е катастрофа. Меѓутоа, почнавме убаво. Млад наставник, нормално. Што се случува? Значи, години и години имаме проблем со македонскиот јазик, не ја, моите ученици. Зошто? Тоест, по старата програма, учениците има од прво оделение почнуваа со македонскиот јазик, па до четврто. Тогаш беше подобро. Јас ви тврдам најодговорно и ви кажувам од искуство. Потоа што се направи? За жал, од 3 часа македонски јазик, добро, тоа е сега да не должам, има други фактори, се направи 2 часа неделно македонски јазик и тоа не од прво, од четврто и пето. Колеги мои и колешки, 2 часа неделно македонски јазик, пишување, читање, раскажување, рецитирање, граматики, да не должам. Како може да научат тие деца за 2 години и кога ќе одат во Карминци, во Централното, тие деца како ќе бидат прифатени? А зборуваме цело време интеграции, предрасуди, изолација, прегрупирање. Еве, ние самите колеги, значи, добро се познаваме, на работните места, тие ваму, тие. Па ние го правиме тоа. Ние. И сега, значи, сакам да ви кажам дека, да, може би, преоптеретање планот и програмата на Министерство за образование, тоест, бидејќи има часови и сега јас, значи, мојата порака, не апел да не кажам, нема да звучи добро, апел не, порака да тие дечиња да се разговара, ако треба и јас ќе одам, представници таму, кај што треба да се кажат овие проблеми, да се донесе на дневен ред, да во иднина, ако не, како може да има англиски, значи, нормално англиски, светски јазики, во ред. Од прво оделение да има 2 часа англиски, па има 3 часа англиски, а македонски, службениот јазик, и после велиме, абе не знае македонски. Да, нема да знае. Нема да знае. И сега мојата порака е да тие луѓе што работат овде, јас верувам и бирото ќе ни помогне заеднички овој проблем да го решиме. И многу е битно овде ова да ви го кажам. Наставничките совети, ние бевме виновниците. Не предавате добро, не ги учите ова. Напротив. Македонски, ќе му читам, ќе му преведам, ќе му ги напишам непознатите зборчиња, значи се оно тип то беше. И јас, знаат по-старите колеги овде, бевме приморени, одам на семинари, доваѓам во Западна Македонија, го прашувам колегата, прашувам еден колега албанец, му велам, ти предаваш македонски јазик? Не, бе, си имаме наставник, доваѓа. Добро. И јас станав, реков, веќе, јас не предавам македонски јазик. Јас само мојата работа. Толку сакам да кажам, ама сега, ако ова не го кажам, нема да сум бекир. Вистината. Значи, ако го кажуваш ова од срце, не со фантазии, со илузии, верујте ми, сите ќе ве разберат и сите ќе ве слушат. Значи, јас
Кога ми се яви Бранка, и ова морам да го кажам, се извинувам, Бранка. Бекир, ти ќе презентираш ова разговор. Оратор ќе бидеш, нели? Не е бидно. А велам, зошто па јас сега? Нели? Зошто јас? 19 колеги или 6 наставници од турската заедница. Ама велам, ако не у себе си велам, ама ако не прифатам, Бранка ќе каже, ова е како само бендисам, Бекир. Не прифати. Да, не. Да, и Сузана и Бранка, да. Не sad сега, јас, дека Бранка ми се уши, Сузана дава. И така, да. Сега, јас и ова можам, и сакам со вас да го споделам, мои драги колеги и колешки. Што сакам да кажам? Јас не сакам да зборувам како сум патувал со камиони, пешки, снег вее, петарди во џебовите, волци вилкат. Страшна работа, отом потом. Меѓутоа, јас, да, таков сум, еве. Значи, јас кога се оженив со мојата сопруга, овде ќе завршам, значи, со ова. Има и социјална правда, има и стереотипи. Видовте ли, еве, таков сум. Значи, не ми требат мене, ја да читам. Овде имам се. Не треба да читам. Да. И јас, стар татко ми, аз за мајка ми да ви кажам, заборавив, извинете. Таа беше болна, да. 3 години, 3,5 години по болнициве во Скопје. Таа оваа година во март почина на 16 март на 89 години. Мојата мила мајка. Значи мајка и татко. Тоа е нешто најубавото. Ова само сакам да ви го кажам. И завршувам. Татко ми веле, ајде бе, ожени се. Ќе се женам, бе, тато, има време. Абе, дете, направи 29 години, се уште не се жениш. Што е проблем? А тој гледа дека девојчиња се ува, женски ова, она. Ти. Ама вели ти многу, ама готово. Ерген стар ќе се останеш. Така ли? Ама не е то. Еве стереотипи. Еве старомодни. Ќе ја земеш атиđe од конче. Фамилиарна фамилија е. Таа ќе ја земеш, има да бидеш домакин и пол. Добро, тато? Не, така не. Јас се враќам од Охрид на еден надпревар. Инаку кога млад бев првак на Македонија на 400 метра, не е тоа битно. И влегувам во една продавница во Ресен. Директоре, слушај. Влегувам во една продавница, а со другарот мој, Диме Насев, мора да го спомнам, Димче Насев, вели, беко, ај јас ќе земам сендвич, почекај ме малку. А викам, во сендвичот има ли свинско или? Не знам, вика. Добра, ај, викам, ја ќе прошитам малку. Улам во продавницата, добар ден. И стануваат, 2 дами беа. Едната дама вели, колку пари, јас ги прашувам, колку е кошулава, ова, она. И другата вели на турски. Леле, типот, ама е убав. А они не знаат дека сум ја турчи. А мојата жена решава котелец, ова, крстозборки, решава, вака погледна и толку. И еден ден, знаат од турската припадност, колегите, колешките, знаат, ние имавме во Бирлик, како наш свет, нели? Тоа е Томорџук и Севинч списание. Ке дојде новинарот, ке ме слика
И пак, кај тие луѓе, тие две дами, го зимат списанието, овој не ли дојде овде? Да, таа вели. И мене ми доаѓа писмо. Има телефони, писмо ми дојде. Вели, може ли да се запознаеме? Кој си, шо си? Велам, добро. Бидна работава, фала му на Господ. Срекно оженет бев, за жал, до 2015 година. Потоа имам син, 19 години и керка, 21 сега наполни. Зошто ова ви го кажувам? Вреди. Да биде и поука за младите. Вреди. Зошто ќе ви кажам? Кога се оженивме, кога се пред да се веридбата да се направи, татко ми и мајка ми отидовме оваа детито, се е бидна, готово. Ама дедото вели на татко ми: Оđа, абе се е добро, само ако може, значи за твојот син немам зборови. Добри са, нека се живи и здрави, ама сакам тие да се венчаат во Истанбул. Татко ми, добро, нема проблем. Така се и случи. И во тие 19 години убав брак, хармоничен брак, верујте ми, идеален брак, отеднаш години и години, а и реков, и дадов збор, ќе одеме за Истанбул, таму ќе живееме. Ама знаете ли зашто не отидов? Не можев да ги оставам децата. Не можев. Задните деца во Прналија си велам, ако ја отидам, смак света, готово, овие деца, значи, добри деца, чисти души. Ми беше понудена работа. Ми беше понудена работа во Ресен да работам во поштата. Одбив. И жена ми вели, ајде во Истанбул да одиме, имаме стан 80 квадрата. Вила на море. Верујте ми, колеги, еве јас сум овде. Ова не случајно го кажувам. И не е да ќе опуштам ова да слуша. Таа е во Истанбул со мојата керка, синот е со мене. Еве зошто Бекир си ја многу сака работава. Благодарам. Каде, шо да одам? Тоа е као мојот омилен филозоф Сократ вака рекол: светот е таков на мене како што ми се чини, а на тебе како ти се чини, јас не знам. Благодарам.